Денеска во просториите на Територијалната противпожарна единица во Виница беше извршено примопредавање на новото противпожарно возило и опрема за потребите на Виничката противпожарна единица. По тој повод делегација од Доброволното противпожарно сдружение Сава од Општина Литија, Република Словенија, беа во посета на Општина Виница каде официјално го предадоа возилото и опремата. На примопредавањето присуствуваше и градоначалникот Миле Петков, кој истакна дека оваа донација е од големо значење за Општина Виница и за Територијалната противпожарна единица. Се примивме донацијата на противпожарно возило од страна на Доброволното противпожарно друштво Сава од Општина Литија, Република Словенија. Ние веќе подлог временски период сме во интензивна комуникација со Општина Литија за донација на возило и еве денес дојде до конечна реализација. Ова возило е од големо значење за Територијалната единица и ќе служи за брза интервенција на средство цел заштита на имотот и животот на граѓаните. Ова е уште едно од нашите изборни ветувања, но ние нема да застанеме тука. Во преговори сме за донација на современо навално возило, со што ќе се комплетира возниот парк на Територијалната противпожарна единица Виница. Командирот на Територијалната противпожарна единица од Виница, Станко Спасов, се заблагодари и ги истакна техничките карактеристики на новото возило марка Mercedes-Benz Sprinter, како и за противпожарната опрема за пожарникарите. Опремено е со две витла, има 400 литри вода, има сајла за извлечување по потреба и ово возило ќе ни користи најповеќе за урбани средини, што не значи дека не може да го користиме и за пожарен отворен простор. Така да возилото ни е, ќе ни биде од голема корис, бидејќи Виница има на неколку места критични точки, на тесни улички, така што ова возило ни е брзо и брзо ќе ги завршуваме со ова возило интервенциите. Исто, можеме, како што гледате, ова е брзо возило, можеме брзо да стасуваме и до селските средини, така да ово е универзално возило. Председателот на Доброволното противпожарно сдружение Сава од Словенија, Игор Цивидини, порача до виничките пожарникари возилото да го користат што помалку и да им служи за навремено и брзо интервенирање. Дала градоначелник и жупан ваше општине. Нека ова возило кое е наша донација го користите за добри намери, односно навремено да интервенирате во случај на пожар. Ви благодарам и на гостопримството и убеден сум дека оваа соработка ќе продолжи во иднина. Новото возило ќе биде од особено значење за потребите на Територијалната противпожарна единица Виница и ќе се користи исклучиво за брзи интервенции во урбаните подрачја, но и за брзи интервенции во населените места за потесни улици и непристапен терен. Од Општина Виница информираат дека и во иднина ќе продолжат да работат за подобрување на техничката опременост на противпожарната служба, како и за набавка и опрема на нови возила и подобрување на возниот парк.